И во Кочани, како и во другите градови, продолжуваат протестите на Движењето за заедничка Македонија. Граѓаните масовно излегуваат на мирни собири и со марш по улиците во градот се изјаснуваат дека се дел од граѓанската иницијатива насочена против наметнувањето на платформи од туѓи држави и испраќаат порака за унитарна и суверена Македонија. Ништо нема да не поколеба во одбрана на нашата татковина Македонија и на незината црвена линија, испишана со крвта на нашите предци и со солзите на нивните семејства. Актерски леп често го заработуваме на чист наш македонски јазик, јазик кој го разбирате и зборувате, јазик кој мора да го знаат сите кои сакаат да живеат во Македонија. Ако сакаат да имаат пасош и жителство, мора да го говорат македонскиот јазик. Со извикување на името на државата Македонија, граѓаните на Собирот рекоа дека ќе го бранат националниот идентитет за суверена унитарна република Македонија и нема да прифатат предавство и двојазичност.